Thank you.
Now Taylor, don't you dare make it look like suicide. Thank you.
повторно се врати с него студио, аз съм още с бунка, зато що не знам на коя страна да се свъртам. Ето сега малко Муамед Сарунит, още английският официален язик. So, еврейски. We notice a little difference in your music style. You're going a little bit folky this time. Well, it's acoustic, first of all, you know, and it's different. And we're going, we don't know where it will take us, this album we're working on now. We're following our hearts. He was tuning the guitar. We didn't have a precise idea how this sounds in the air, but who cares? This is your material that you're going to put on a new album, or? Yes, electronic. We're playing it with, we play with the whole band, we play it electronic with Bojo on bass and electric guitars and everything. And so Darko with samples and yeah, it sounds electronic, you know, but it's the same songs. And okay. Yeah, we're working different on a new approach. Album now. Different approach to acoustic, yeah. I was looking at your music choice before, so I see, I noticed a great difference in your taste. So it's interesting to see Syd Barrett and then legendary Pink Dots that we'll hear after this little conversation. So what's your major influence? Do you have any influences that like sign you before starting to make music? Oh, I don't know, I like all kinds of music, really. And all of our backgrounds in music are quite different. So it's really many, many different things, I can't say. It's something specific, you know. Yeah, I can say something specific. I love rock and roll. Това беше глас от Нейди, дълго го слушнахте, защото що е позади тапаните, малко по-далеко от ой нашия главен микрофон. Дарко е исто така нов член на бедот. Колко време си с Онив? Три месеца, така? Нещо така, два месеца. Некой Дарко е човек, поради кои сте сите вие овде, затоа што пред неколку месеци заедно со Сандра настапија како вино на Райдерс и од тука трна целата работа и благодарики му на нему се ова беше возможно, затоа што онаков еден случај муавет се видовме негде, направивме муавет, ајде да свириме. И на крај исподне и онака многу многу сум задоволен поради тоа. Дали се поради тебе овие фолки влијанија во само поради тоа што инаку Дарко е младичот кој свири на акустична гитара и на усна хармоника истовремено, доколку не гледате ништо, само слушате. Да, да. Па што? Или уште си тазе во бендот, да, немаш влијанија, уште ли имаш? Да, немам влијанија, не знам. Маса влијанија. Influence. Oh, of course he has. It feels like we've always worked together, I don't know. Па и делувате како еден демократичен слободарски бенд, бидејќи. No, we are always towards one of us, to become one of us. Од Република Франција. Дарко, преска, додека те гледав од другата страна на стаклото, имав чувство дека сосема некоја друга музика оди овде. Гледајќи те, само визуелниот аспект на нештата, чувство дека го доживуваш на многу специфичен начин. Свиреше заедно со сите нив. Он климна со глава и на тоа остана. Ништо, јас сега ќе оставам да си го свирите вашите останати 4 песни и едно аутро. Предходно ќе ги слушнеме Legendary Pink Dots, а потоа кога ќе завршиме, ако сте ние расположени, ќе аутро биде песна. А, може би, да, може би купите аутро. Аутро, да, аутро и после Liquid Waltz. Liquid Waltz, да. Ете, уште една нова песна. После ја сувлес. После ше. И сакам да кажам дека многу е убава атмосфера и младе, и многу пријатно да бидете. Е, баш ти благодарам, ама ние се потрудивме овој пат, ги исклучивме неонките кои функционираат во обичајано во канал 103, наместивме некои светла кои ги најдовме ваму таму, после ќе ја направиме благодарност на листата цела на сите луѓе кои го помогна ова, а откако ќе завршите ќе продолжиме со уште малку мојот, ја се надам.
Ништо сега ја излагам и идеме со Legendary Pink Dots, а потоа вие повторно. Also about loss. It's called the Threatening Film Movie. It's from my brother's film Broken Wings. And it's about a girl, it's a family that lost a father. The girl is singing to the father about everything that she still wanted to tell him, and that every day there is still something that she wants to tell him about. אני חולמת, אני
Outroing, but it's gonna be a jam kind of thing, so we are not responsible for what we're playing. We are not responsible at all. That's what we are. Thank you.
Браво! Одлично, супер! Поизменати ве час и половина, два саата во студио Мало на Убава на канал Стојки. Ги слушавте Рони Бергман, Андреј Анастасов, потоа Дарко Јаневски и Дарко Тасевски. Не разсуваат два членови на бендот, меѓутоа следниот пат ќе ги донесете и нив и тоа. Инаку овде има една дружина на толку бавина и на толку добра атмосфера што ништо, ние сега ќе одиме со некоја друга музика, а потоа ќе се вратиме повторно и ќе правиме муве, доколку сте вие расположени. Објавувам вас во тажен и прекрасен свет на канал 103. Одиме во програма, имам знаци од другата страна. Ние останува уште малку муаве да направиме. Ронит ми кажа предходно дека конечно ќе се случи еден жив настап за поголема публика. Иако канал 103 има голема публика во Скопје. Ќе настапувате на 23 декември во Младинскиот културен центар, ќе го предгрупа на Санс. Да, акустик гигс, да. Значи, ќе бидете Дарко Тасевски и ти. Да. Колку се разликува тоа од ова денеска што го свирете или ќе биде? Песни? Ќе биде слично на ова, затоа што не знам дали Еди ќе свири со нас или не. Не, не може. Најверојатно нема да свири, така ќе биде само акустично. Растргнат е човекот на повеќе страни. И може би само крајната песна ќе биде електрична. Да. Може би малко електрична. Пред малку правевме некој муаве дека One of Us немаат многу настапувано во Македонија. Before we make a discussion that One of Us didn't play that much in Macedonia. How many gigs did you have here? In Macedonia we had... In Skopje? Two? Tetovo. Tetovo? Tetovo? No. Tetovo. Only one? Da. Only in Tetovo? Da. So, it was very nice. We will play in Exit, da, and in Israel, and we will play here soon, maybe January, nešto tako, all the bands, like, full gigs. Da. So, this was your first concert in Skopje? Da, it was. Ексклузивно право на канал 103. Yeah, it's a pleasure to do it here. Инаку, кој го планирате наредниот албум? When did you plan your next release, studio release? Yeah, it will take some time, but we have something like, I don't know, 16, 17 songs we're working on now. And we'll start recording in the next few months, soon. Will you record here in Macedonia and you're going back to Israel? No, we'll record here and my wish is for it to be released here also. Then it can be distributed in Israel or something. It's nice to come out in Macedonia. In Israel, the distribution exists. Yeah, there is, which we have is this different contact. From here. Yeah. I mean, we have this contact with the record company that we released between on, and they can, you know, they can publish it there. But to come out here, it will be nice in Macedonia. You spent more time here in Macedonia in this past period, or you're working? We're living here. I'm living here, yeah, like the rest of the Macedonian people in the band. So this is the Macedonian band. It's a shame that Izraelski OZ is not here. Do you know what Israeli Z means? Izraelski OZ? OZ, no. It means Darko Janevski. Сега во наредниот половина час ќе отидеме понатаму со нивниот музички избор, значи ова све што го слушате, освен нивната музика во живо е нивни избор и ја веќе не се сеќавам со што продолжуваме, ама продолжуваме со нешто добро, тоа е повеќе од сигурно. Да сум Олала? Старија. Ола. Песна на One of Us. Мислам дека. Ајдеме со One of Us. Да, песна. За промена. Ола. Дарко's guitar is still not there, but it will definitely be there for the album.
Направивме едно продолжено издание на Тажен и прекрасен свет. Траеше от 22 часот до 1 после полнок. Вечерва имавте можност да ги слушате One of Us. Во еден навистина возбудлив акустичен сет. Се уште тие се разпакуваат, се собираат опремата, донесува еден цел куп работи овде. И е го моментот кога треба да им се заблагодарам на сите кои го овозможија сето ова. Не е едноставно. Ке почнам од луѓето што се овде во студиото на канал 103, Симе, Давид, Сандра, Мац, кој си отиде пред известно време, меѓутоа и тој помогна за сето ова се случи. Потоа една голема благодарност до госпогата Весна Вучич, која направи пропусници за нашите гости можат да влезат во зградата на Македонската радиотелевизија. Тоа не е едноставна работа во последно време и никогаш не била. И на крај една голема преградка и голема благодарност до сите членови на One of Us, кои не дружаа вечерва и ни приреде на убаво доживување. И така, сега најклише и најбанално ќе биде да кажам дека ова со свиркиве акустични или неакустични во канал 103 ќе прерасне во една традиција, ама пред да кажеме такво нешто треба да помислиме 2-3 пати, да направиме некои други работи предходно. И тоа е се, ова е Тажен и прекрасен свет на канал 103, се слушаме следната недела ако се биде во најдобар ред. Чао, чао.